Премиерот Димитар Ковачевски или не ја познава законската регулатива, или шири лаги и невистини пред медиумите во врска со општинските обврзници, реагираше денес штипскиот градоначалник Иван Јорданов. Реакцијата на Јорданов доаѓа откако вчера премиерот кажа дека нема никаква субјективност во однос на обврзницата, туку во прашање е процедура за утврдување на јавниот долг. Откако Министерството за финансии издаде позитивно мислење за издавањето на општинска обврзница од страна на општина Штип, владата требаше да донесе техничка одлука со која ќе го верификува севкупниот процес. Меѓутоа, од досега неразбирливи причини, точката на општина Штип, доставена во вид на информација за влада од страна на Министерството за финансии, во два наврати е тргната од дневен ред. Најдобро е премиерот Ковачевски да одговори на прашањата: со кое образложение владата воопшто не ја разгледува доставената информација од Министерството за финансии? Дали владата ја доведува во прашање експертизата на Министерството за финансии и Комисијата за хартии од вредност? И дали ова е уште еден обид за кочење на развојните процеси во општина Штип? Стои во писмената реакција на Јорданов.